Македонио, добро вечер, македонски народе. И не сме саде тука, и не сме саде ние. Попусто ќе не бројат на овој плоштад, на овој протест. Насекаде сме. Низ цела Македонија, низ сите држави во соседството, на сите континенти. Еден до еден со иста мисла Македонија не ја даваме. Нема шанси да ја дадеме. Нема никаков отпор ќе пружиме на се што ќе ни биде направено и тоа го правиме. Силата е во нас, силата е во секој од нас, во нашиот непокор, во нашата желба, во нашата љубов, сите еден до еден. Македонија испишува многу црни денови. Ова се најтешките, можеби, во модерната историја на Македонија денови. Ни нанесоа голем срам, ни нанесоа болка, ни нанесоа тага. Ќе одговараат, нема да им простиме. Никој од нас нема да им прости. Ни посегнаа по името, по историјата, по културата, по македонштината, по душата, по генетскиот код кој што го имаме секој од нас. Ни посегнаа по човековите права. Ние сме единствената нација на светот без право на самоопределување. Каде тоа го има? Кој тоа цивилизиран свет го гледа дрско и го одобрува? Не! Гордо ќе им кажеме: оваа работа не бива. Трговија со нас нема да направите. Ги видовме и уставните измени од кои што Заев рече ќе ни се слошело. Ни се повраќа. Ни се повраќа. Главната работа што се обидуваат да ја издејствуваат е да не постои државотворен македонски народ. Ни ја укинуваат државотворноста на единствената држава која што сме ја создале. Со векови мачени, со векови обесправени. Згазија на крвта на војводите, на комитите, на оној народ бос и гол со вили и со лопати што дигал востанија. Згазија и на научната мисла, еве и на Крсте Петков Мисирков, еден од најголемите македонисти. Згазија на сите преродбеници, на писатели, на поети, на научници, на историчари, кои што со тешка мака, со векови, се обидувале низ темнината на овој Балкан да ја пробијат воопшто мислата за македонска нација, за македонски јазик, за самоосознавање. Они таа битка ја добија, за сега некој да си поигрува. Само ќе ви прочитам еден цитат од манифестот на АСНОМ, кој што сега го бришат од уставот. Нашиот најцврст темел. Ние сме АСНОМ. Ние сме АСНОМ и нема да дозволиме тој столб на нашата државност да биде подсечен, да биде оставен само прогласот кој што ништо не значи. А еве зошто го тргаат, поради овие реченици. Цитирам: „Македонски народе, од тешките борби и пролеаната крв на најдобрите македонски синови излегува денес првото народно собрание, тој тој символ на твојата слобода, изразител на твојот суверенитет. И ја прокламира пред целиот свет полната национална слобода на македонскиот народ во првата слободна македонска држава. Вековниот идеал на македонскиот народ се постигна. Од овие реченици бегаат. Се плашат ко ѓаволот темјан. Се плашат ко тоа да кажат македонска држава. Затоа што Асном не само што ја дефинира нашата прва држава како израз на вековните стремежи, туку јасно посочува дека македонскиот народ ја создал оваа држава. Никој друг, македонскиот народ е државотворниот народ на оваа земја. Можеме ли сега да ги споредиме овие великани, 90 претставници, дојдени на тоа прво заседание на Асном, направиле Народно собрание, со овие ништожници овде во овој дом? Има ли споредба? Тие граделе, создале, овие уништуваат, овие сакаат да не снема. Имаат ли историско право на такво нешто? Кој им го дал тоа историско право? Едни неживагани, едни неизживеани, луѓе кои што не сонувале дека ќе имаат некакви привилегии, едни додворници го излажаа народот. Во ничија програма на ниедна партија не пишуваше дека ќе го сторат овој резил. Сите тие се нелегитимни, поготово легитимноста им ја исековме на 30 септември. Јасно и гласно им кажавме: не може Македонија, македонски народ, македонски јазик, македонски државотворен народ. Тоа сме ние, тоа ќе останеме. Тивката, тивката народна маса, која што им кажа не на 30 септември со едноставно бојкотирање, сега веќе нема да остане тивка. Сега барам од сите од вас и од мене да станеме многу гласни, да почнеме еден сенароден отпор. Баталете партии, баталете разни организации, во секој од нас треба да биде лидерот, во секој од нас е пламенот, е љубовта кон татковината. Ајде да започнеме еден сенароден отпор. Малце разбојте се! И да не застануваме. И да не застануваме. Во нас е силата, ние сме суверенот, ние сме газди на ова собрание. Ние, ние и никој друг. Никој друг не е газда. Како партали ќе ги исфрлиме, како да не постоеле. Ќе се распуштат со добро или ќе се распуштат на поинаков начин. Нема да дозволиме да не влечат во темнина во која што тие живеат, бидејќи тие се веќе обележани. Нашата историја познава златни букви, имаме многу луѓе запишани со златни букви. Овие се црната темнина. Овие се злото. Распуштање на ова ненародно собрание, паѓање на владата, нова техничка влада до предвремените избори. Ништо помалку од тоа не признаваме. Македонија вечна да ни е.